Почитувани претставници на медиумите, Лото шоуто со најавените социјални вработувања во Македонски шуми само го потврди непотизмот што во државава, а и овде во Битола, го практицира владеачката ВМРО-ДПМНЕ. Една од избраните, што случајно извлече компјутерот, е извесна В.Ш., која случајно е сопруга на актуелниот советник и портпарол на ВМРО-ДПМНЕ во Битола, Благој Шаклевски. Уште една, што случајно извлече компјутерот, е извесната Б.М.К., која исто така случајно е родена сестра на бизнисменот, вечниот советник, екс-градоначалник и поранешен координатор на ВМРО-ДПМНЕ во Битола, Златко Милошевски. Многу случајности на едно место. Зарем во сите 23.000 апликации за социјални вработувања немаше позагрозени од роднините на функционерите од ВМРО-ДПМНЕ? Сигурно дека имаше. Ама власта по кој знае кој пат, сурово, дрско и безобразно, си поигра со најранливите категории, социјалните случаи и самохраните родители. Истовремено, навредувајќи го интелектот на граѓаните. Затоа го прашуваме министерот Иво Ивановски, битолчанецот, пред чии очи се одвиваше поигрувањето со социјалците. Дали ќе ги потпише решенијата за вработување блиски роднини на функционерите од Битола? Почитувани граѓани, се потврди дека лотаријата за социјални вработувања беше едно од многуте замајувања на јавноста, што во суштина не е ништо друго, туку задоволување на личните потреби на партиските функционери и прибежиште на партиските активисти. Од граѓани, на кои реално им е неопходно вработување, секојдневно ни пристигнуваат информации за други вработувања на истакнати партиски активисти од ВМРО-ДПМНЕ, што ќе ги објавиме во наредниот период.